Дијабетот според СЗО повеќе не е болест, туку состојба на организмот. За жал, ваквата состојба е сѐ почеста кај македонското население. Еве што вели народната медицина за тоа како во домашни услови да си помогнете доколку имате дијабет тип 2. Потребно е домашно свежо јајце, старо еден ден, вински оцет. Начин на подготовка. Јајцето се става во огноотпорен сад и се прелева со вински оцет. Содржината во садот треба да врие 15 минути во тивок оган. По ова се трга од оган и јајцето со оцетот се оставаат да отстојат 24 часа. Белата лушпа од јајцето ќе се разгради, а треба да се тргне ципата. Потоа јајцето се јаде. 15 дена од денот кога ќе се изеде јајцето задолжително се контролира нивото на шеќерот во крвта. После 15-тиот ден, постапката може да се повтори, а може да се практикува додека нивото на шеќерот во крвта целосно не се нормализира.